Имам, море да ве прекинам, се впуштаме во елаборација на доказите. Не, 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 не се впуштам, не се впуштам. Ве молам, уште една реченица, ве молам, не ме прекинувајте. Меѓутоа, сите овие наводи, изнесени во известувањата, односно, за обвинувањата за изнесување на доверливи податоци и информации од судскиот совет, за влијание врз постапки кои се водат спрема ова лице од страна на член на судски совет, потоа за работата на судскиот совет, судијата треба да ги докаже. И затоа, на овие околности, очекувам дека на денешната расправа ќе бидат презентирани докази. Во спротивно, јасно произлегува основаноста на поднесеното барање за одговорност на судијата Лазар Нанев за потешка дисциплинска повреда и тоа посебна форма на недолично однесување со која се нарушува угледот на судот, угледот на судиската функција која извршува. Благодарам. Својата лична нетрпеливост и омразата која што со незиното доаѓање во судскиот совет е насочена кон мене, и постојано ја изнесува, а се со цел моја лична дискредитација при конкурсите и обудите за моје унепредување, што многу вешто во својот вординг го користи при образложување на донесувањето на одлуките, дека се работи за несоодветна личност, што беше потврда, и при последниот избор за суди во апелациониот суд Скопје, не може чистата да се соочи со реалноста, не трпејќи никакви критики, не трпејќи успешни и напредни судии, но користејќи вешта манипулација, на овој начин манипулира за некакви мои недоличности, незаконитости, нарушување на некаков углед, без да знае дека основниот суд Каладарци е најуспешниот суд воопшто во државата,